Поштовани гледачи, неделава завршувам со разговор посветен на топ темата оваа недела, овој месец, оваа година, а веројатно и наредната. Енергетската состојба во Македонија. Гостин е доктор Ристо Јаневски, енергетски експерт, шеф на одсекот за стратешки планирање во ОКТА, и тоа само по себе ви дава до знаење дека практично ќе разговараме за двата главни енергенси, гасоводот и нафтата. Што се однесува до гасоводот, зошто гасоводот и зошто е тоа интересно од аспект на Јаневски и на комората, чиј тој е представник, до толку повеќе што го води Издружението за енергетика. Комората кон средината на почетокот од овој месец влезе во една диалошка форма со владата и на инсистирање на една позначајна група на бизнисмени побарано е да се стартува со ТЕЦ Неготино како заледена енергетска солуција, но се покажува дека тоа може да биде прилично добро за балансирање на неизвестноста. Јаневски се покажува исто така дека главните стратешки потрошувачи на струјата, Макстил, Фени, ИГМ, сега да не ги зборувам сите тие побараа решение по секоја цена да стартува ТЕЦ Неготино. Прашањето сега више не е дали е тоа исплатливо, туку дали е тоа доволно за да ги задоволи барем капацитетите на овие главни потрошувачи на енергија и на струја во Македонија, која инако на светските пазари веќе достигнува и над 300-350 евра. Добро утро пред све. Сега, видете, не се работи само за вклучувањето на ТЕЦ Неготино, него за вклучување на повеќе домашни капацитети. Нели, тука се и Осломе кој веќе требаше да полека да се затвара и веќе да не произведува. Значи се појавија повеќе идеи каде што требаше да се вклучат повеќе домашни капацитети. Тука е и третиот блок на Битола, затоа што само по себе она што се произведува во Македонија сега и во овие неколку години, значи не се произведува целата потребна количина за стопанството и за граѓаните, туку дел од таа, некои 60% до 70% во овие 5 години, ви кажувам, наназад, додека остатокот се увезуваше. Сега се јави оваа проблем со енергетската криза, каде што навистина се соочуваме со астрономски цени. И тие цени веќе се реалност, да кажеме, веќе октомври сето тоа започна, ноември, декември веќе цените се околу 200 евра, што се 4 до 5 пати поголеми од она што го имале сите компании. И сега замислете вие една компанија, дали се работи за средна или голема, односот кој што во овој момент, по оној однос на цените што биле и сега што се, тие компании би требало да плаќаат 5 пати поголем трошок само за електрична енергија. Еве, јас за нове го разговарав со првиот човек на Бучим, Николајчо Николов, кој рече 2 милиона била струјата за Бучим пред поскапувањето, сега е 5 пати повеќе, тоа значи дека плаќаат 10 милиона. Што правиме? Колку плаќа, например, Макстил или Фени, кои се главните потрошувачи на струја? Па видете, тоа се огромни потрошувачи на струја. Ја мислам дека Макстил се движат тука околу 190-200 гигават сати годишно, а Фени мислам дека они работат на сатен режим од 50 мегавати, што значи дека и они се преку 300-350 гигават сати годишно. Сега замислете, колку плаќа? Да речеме ако се вратиме на цените што биле пред летото. Значи кои биле некои 50-60 евра. 60 евра за 200 гигават сати ви се околу 12 милиона евра. Сега замислете пута 5, тоа би било некои 60 милиона евра само за еден Макстил. За Фени исто така. Тоа се огромни трошоци и огромно оптоварување за нив. И за сите, мислам, овој однос од 1:5, дури за една мала компанија што троши, да речеме, од 20 до 30 илјади евра, тие 30 илјади евра на годишно ниво, ако ги зголемите за 5 пати, веќе доаѓа на 150 илјади. И стварно е, навистина, ќе биде голем предизвик за оваа зима да се преживее, едноставно.
Некои оптимистички процени велат дека сега потенцијалите може да бидат вклучени, ќе се топи снегот на пролети, може да падне струјата. Други не се така оптимистички, дури многу скептични, велат дека оваа освоена цена во битката на геостратешките играчи може и ќе остане во еден подолг период. Во Финска, например, достигнала до $400. Што вие прогнозирате како енергетичар кој стратешки ги согледува состојбите? Видете, значи секаде генерално во Европа се однесува оваа енергетска криза и таа енергетска криза да напоменеме дека не е само за електрична енергија, туку се однесува и на гасот. Знаете, енергетските сектори се поврзани и многу е тешко да зборувате само за еден од тие. Меѓутоа, сега во случајов имаме тие девијации во однос на снабдувањето со гасот, да речеме со северниот поток што сега требаше да стартува, се појавува недостаток на газ во Европа и тој недостаток мора да се компензира на некој друг начин. Сите тие работи доведуваат до зголемување на цената. Сега ние во овој простор кај што живееме и кај што работиме, за нас референтна е берзата во Маđарска, значи во Унгарија. Тоа е Хупексот и ние ги пратиме цените по кои што ги објавуваат секојдневно. Она што загрижува е дека, знаете, на самата берза ви ги објавуваат дневните цени, ви ги објавуваат месечните цени, ви објавуваат некои фјучерси и идни цени, предвидувања во однос на моменталната ситуација и навистина, да речеме, декемвриската, јануари како месец ќе биде многу висока цената. Се претпоставува дека во ниска тарифа ќе биде околу 300, а во висока околу 350, па и до 400 евра ќе стигнува. И сето тоа оди низ целиот квартал, низ целиот прв квартал. Така да можеме слободно да кажеме дека во првиот квартал на следната година ќе имаме високи цени. Се разбира, сето ова многу зависи од геополитичката ситуација, многу зависи од временската, климатската и сите други работи. Меѓутоа можеме да очекуваме дури после тоа некое намалување. Меѓутоа треба да бидеме свесни дека тоа намалување нема да биде да се вратиме на она што било. Значи сепак ќе бидат високо и сепак ќе биде оптоварување и за стопанството и за сите. Ристо Јаневски, претседавач со собранието на Стопанската комора на Македонија, експерт за енергетска стратегија, еден од менеджментот на ОКТА. Во овој момент гасот ги предизвикува важните турбуленции на енергетскиот пазар. Во еден период постоеше една опција дека нафтата и гасот се следат во една динамика. Сега тоа е веќе некаква се уште неизбалансиран однос. Моето прашање е, нафтата може да достигне нови кризни шпицови од 120-140 евра, односно долари на светските берзи? Знаете, сведоци сме дека такви нафтени шокови низ историјата имаме многу. Последниот беше во 2006-2007. Секако дека се поврзани нафтата и гасот со тоа што, да речеме, гасот ја прати нафтата неколку месеци, тој тренд на повишување и снижување на цените го прати. Со нафтата ситуацијата исто така зависи пред се од големите сили, како што се Америка и Русија, со тоа што гледате и сами дека во овој момент цената на нафтата е зголемена, меѓутоа не така драстично како што е цената на електричната енергија. Делот за тоа е заслужда, да речеме, и во некои случаеви кои што се анализираат и дека, да речеме, американските стокови резерви пуштија големи количини и нормално, нели, кога се действува на пазарот со големи количини, побарувачката и снабдувањето тие се во еден сооднос и гледаме дека цената се држи на тие некои меѓу 70 и 75 евра. Меѓутоа, генерално ситуацијата со нафтата исто така не може да кажеме дека е стабилна, него можеме да очекуваме, може и таму да се очекуваат различни скокови, пред се во зависност од тоа кои се изворите на таа нафта, дали се работи од конвенционалните извори, например Америка како голема сила
да речеме незините резерви се од нафтени шкрилци. Шкрилци, да. А производството на нафтени шкрилци бара малку повисока цена на Ако е производството. Јанески, ако е тоа малку повеќе неизвестност. Така. Да бидам приземен, може да се случи да имаме проблеми со снабдување со нафтата со ТЕЦ Неготино? Не, видете, ТЕЦ Неготино сега во овој период, да речеме по таа иницијатива што ние почнавме, сега гледам дека веќе почнуваат да се полнат резервоарите на Неготино и мислам дека се прават и подготовките за пробна работа и сето тоа. Значи количината што е одредена за да речеме едномесечна работа на Неготино, таа е обезбедена и сега е работата на логистиката за да може таа да се донесе и да се процесира. Доколку има потреба и доколку односот на цените во идните месеци, во февруар, да речеме, или во март е потребно, сигурно дека ќе се повтори овој циклус и ќе има уште еден таков циклус кај што Неготино би помогнало. Затоа што видите, во овој случај Неготино со својата цена сепак е тоа висока цена, значи отприлика се движи 160 до 170 евра по мегават час, меѓутоа ова што ви го спомнав претходно, ако цените на берзите сега се 300 и 300 и нешто, значи доаѓаме во ситуација каде што Неготино во овој момент е, да речеме, половична цена од онаа што се нуди на берзите. Така да сигурно ќе помогне во некој сегмент, меѓутоа нема тоа да реши целокупната криза. Бидејќи доаѓате од бизнис асоциацијата, 100 години комора, сега читам дека се прави концепт на комора за иднината. Тоа е прашање за кое ќе го оставиме за еден нареден диалог и тоа е добра тема, но уште да завршиме со прашањето на енергетиката. Ако е комората бизнес асоциација, не ли ви падна идеја овие крупни капацитети да се здружат во самофинансирање на новите обновливи извори, фотоволтаични, ветерични, за да можат во едно догледно време да си обезбедат сопствена, како што самите велиме, сопствени извори за непречено производство. Верувајте, голем дел од компаниите тоа и го прават. Значи имате голем број на компании каде што инсталираат на своите покриви фотоволтаични модули. И тоа во некоја мерка им помага во нивното работење, значи им донесува профит, меѓутоа и една друга димензија е тука што да речеме имаше во последните месеци големи собери на таа тема за намалувањето на емисиите на CO2. Тие работи што се прават на глобално ниво во однос на намалувањето на емисиите на CO2 преку Европската заедница доаѓаат и кај нас. Ние мислиме, иако сме мали и не можеме многу да влијаеме генерално геополитички, меѓутоа правилата, директивите што ги донесува Европската унија и она што треба да се транспонира со сите тие пристапни преговори во Европската унија, тоа ни го наметнува. Еве ќе ви кажам само еден настан сега што се случи пред 2-3 дена во рамките на Коморскиот инвестициски форум, тоа се на овие Western Balkan country, тоа се на овие 6 земји, се разговараше за таксите кои ќе се воведат да речеме првично во делот на челичната индустрија, цементот, производството на електричната енергија и се друго. Тоа ви е еден механизам, се нарекува Cross Border Adjustment механизам, тоа е воведување на давачки на производ од овие 4 области што ви ги напоменев, кои што ќе треба да се извезува или увезува. И сега видете, ќе се наметнат такси. Предпоставувам после 2026, што е многу близко, ќе почне тоа да се имплементира и сите оние компании што произведуваат вакви производи ќе бидат на некој начин засегнати. Сега, единствениот начин тоа да го амортизираат или да го намалат, што се вика да се пребие на некој начин, е да имаат инвестиции во обновливи извори или пак основните суровини кои што им се потребни за да го направат финалниот производ да бидат од делот на обновливите извори. Доктор Ристо Јаневски од Центарот за стратешки планирање во ОКТА и председател на Собранието на Комора, енергетски стручњак, гостен во утрински брифинг.